Фудбалските погони на фудбалскиот клуб Фудбал Старс од Кочани од почетокот на септември интензивно тренираат во ограденото игралиште за мал фудбал во Основното училиште Свети Кирил и Методи. Тренинзите се одвиваат во вечерните термини, кога условите се најпогодни. Тренерите Игор Данилов, Симеон Митев и Александар Ангелов работат со генерацијата родени 2009 година, но и помлади, на отворено, ќе останат сѐ до крајот на ноември. Почнуваме со тренинзи во училишниот двор, на игралиштето со вештачка трева, со најмалите генерации, генерации 2009, 2010, 11 и помали. Исто така, тренинзите ќе се одвиваат и на игралиштето во Горни Подлог. Од викендов започнуваме со лигата, веќе официјални натпревари ќе играме. Летниот период учествувавме на повеќе турнири, континуирано работевме, имавме само мал прекин, така да надевам се дека спремни ќе го почнеме првенството. Па моментално бројката на дечиња во нашата школа е од 80 до 100 дечиња во сите генерации опфатени. Во оваа фаза на тренинзи се работи на совладување на фудбалската техника во основните сегменти неопходни за правилен и осмислен развој на идните фудбалери. Ново за Фудбал Старс е тоа што од вечерва започна да функционира женска фудбалска школа со која ќе раководи и работи членката на шампионската генерација на ЖФК Кочани и репрезентативка Станкица Атанасова. Плановите на Фудбал Старс се веќе од наредната сезона да се создаде екипа која ќе се натпреварува во Младинска женска фудбалска лига на Македонија.